Дејан Андоновиќ, Дејан, добро утро. Добро утро, Сашо. Штом тебе имаме на зумовска врска, значи е дојдено време да поразговараме за меѓународната политика. Што се денеска најактуелните теми, Дејан, во таа сфера? Едно од најактуелните или она што се случува изминатите денови, што е многу актуелно, е руско-украинскиот спор или руско-европскиот спор или руско-американскиот спор. Имено шефот на европската дипломатија, вчера Европската унија практично заседаваше по неколку точки пред се околу наводните односи со Русија. Шефот на европската дипломатија Борел вчера излезе и кратко изјави дека кога имате 150.000 распоредени војници долж границата, многу малку треба да се случи нешто да пукне и да дојде до огромна војна, алудирајќи на извештаите на разузнавачките агенции, дека на европските разузнавачки служби, дека Русија има распоредено 150.000 војници долж границата, што практично представува рекорд, ми се чини, по Втората светска војна, огромна војна сила, која европјаните и украинците стравуваат дека би можело да биде искористи за анексија на оној дел на Донбас на Украина, со цел на руското население да го приклучи кон руската територија. Исто така Борел изрази и загриженост околу здравствената состојба на Навални, на опозиционерот Навални, кој се наоѓа во затвор на издржување на затворска казна од 2,5 години и кој стапи во штрајк со глад. Според извештаите на неговите лекари, тој е во сериозна здравствена опасност и секој миг може да почине, така велат тие. Па оттаму европјаните и се заканија на Русија, а и се закани и Бајден лично дека доколку нешто му се случи на Навални, Русија ќе има несогледливи последици во иднина. Што тоа значи, не знам, но она што знам е дека подигнати се тензиите до таму да ми се чини поголеми тензии помеѓу Русија и Западот немало по она железна завеса во 80-тите години на минатиот век. Значи, гомилање на воени сили и опозиционерот, како што велат извештаите, во сериозна животна опасност. Тоа натрупување од она што го гледам во вчерашните извештаи на меѓународните агенции, велат проценките се дека Русија натрупува воена сила на границата со Украина значително повеќе отколку што тоа беше случај пред неколку години кога го анектираше Крим. Таму сега практично доаѓаме до ситуација, ако морам да кажам дека според она што јас го знам, а ти ќе ме поправиш ако грешам, Дејане, не се тоа единици кои што се на самата граница со Украина. Значи не е тоа нешто да се гледа преку Нишан, тоа се сепак километри оддалечени од границата, но сепак е можно кога имате таква концентрација на воена сила да се случат непредвидливи работи и некои конфликти. Е познато во историјата дека почнували како резултат на човечка грешка, на инциденти непланирани и така натаму, бидејќи просто сите се на штрек, сите се во подигната состојба на некаква, како да кажем, мобилизација и сега практично се доведува во прашање дали преговорите ќе бидат побрзи отколку можноста да нешто таму се случи. Руската армија е позната по, барем велат војните експерти, ние не сме толку стручни, дека е позната по брзо распоредување на своите трупи, енормно брзо може да се распореди, така да тие неколку километри од границата не значат ништо во денешно време со овие нови технолошки чуда, така да доколку се одлучи, веројатно брзо може да ги поминат тие километри. Од друга страна, Сашо, она што е можеби најстрашно е подигнатите тензии. Навални се вклучува повторно во игра, неговата здравствена состојба, режимот дека сака да го убие, и од друга страна, оној би се чини, вчера го коментирав, чуден потег на Прага, па и на Братислава да протеруваат руски дипломати врз основа на еден случај од пред 7 години, кога при експлозија на еден воен магазин во Чешка загина двајца луѓе. Тие вчера тоа го активираа викендов, протераа руски дипломати, Москва тоа го возврати, но она што е интересно, излезе на виделина сега дека се планирало тргањето, односно насилно уривање на Александар Лукашенко
Лукашенко во Белорусија. За гледачите ќе потсетам, Белорусија е долж границата со Русија, веднаш до Русија и се граничи со Украина. И русите обвинија дека протерувањето на дипломатите е практично да се фрли прав во очи на меѓународната јавност, да се дефокусира тој обид да се урне Александар Лукашенко. Вчера Путин и Бајден разговараа на таа тема, разговараа и за Навални, разговараа и за се. Не се познати деталите од нивниот разговор, што они договориле, но Бајден вчера излезе и кратко и се закани на Русија дека доколку нешто му се случи на Навални, Русија ќе има огромни последици. Што тоа значи? Не знам, тензиите се многу дигнати, ми се чини најзагрижени се европјаните, што е нормално, бидејќи прв пат, повторно ќе кажам, по 30 години, колку помина од паѓањето на Берлинскиот зид, толкова руска воена сила е во близина на границите на Европа, што само го подига алармот дека можеби нешто некој подготвува. Што ќе биде, ќе видиме. Во секој случај, тие вести не се добри, особено што американците ќе се вмешаат у целата оваа приказна. Тие сепак тоа е европско тло и сите ние сме тука повеќе загрозени од другите држави од светот. Од друга страна, воените анализи велат дека и покрива покажување на мускули, ниту Русија е подготвена, ниту Соединетите американски држави се подготвени, ниту пак Европа е подготвена за некој воен конфликт. Но сигурно прегрупирањето, военото присуство и земањето на некои геостратешки цели ќе бидеме сведоци да ги гледаме на наредниот период. Добро, Дејане, пред да ти се заблагодарам, само да нотирам дека вчера се случи уште еден историски настан на меѓународната, на светската сцена политичка. Конечно си замина семејството Кастро од владењето со Куба, барем формално правно. Униформата си замина и дојде цивилниот дел, конечно после 60 години. Бидејќи Раул Кастро и неговиот брат Фидел Кастро 60 години беа на чело на Куба. Сега најважната функција на тој остров, најважната политичка функција, тоа е местото на председател на комунистичката, на централна, или како што велат прв секретар, го памтиме ние тоа, на Централниот комитет на комунистичката партија на Куба, сега го превзема Мигел Диас Канел Бермудес, кој што до сега беше и се уште е председател на Куба. Така што... И кој вети дека ќе има плурализам, што е многу важно. Да, ќе видиме, тоа е многу занимлив контекст. Може би некој од наредниве денови тоа ќе го поразговараме, бидејќи Куба е една земја која што се соочува со притисоците и блокадите од Соединетите американски држави практично толку многу децении колку што други држави и не постојат, и сепак на крајот успеа да преживее, иако незадоволството на Куба во последните години може би заради целата оваа комплексна меѓународна ситуација е опипливо. Добро, Дејан Андоновиќ, благодарам за овој утрински меѓународен брифинг.